Morei, šo mačo na rabota bilo da si izmekar. Tuku, dodeka ne čorbađijata dojde, da si se obtegnam jas malku, da si dremnam, da si odmoram dušičkata. Кои сте вие? А? Ние сме две сестри. Јас сум Среќата. А јас сум Несреќата. Таму каде што сум јас, неа ја нема. Е, таму каде што сум јас, па неа ја нема. А ви? Кај? Каде да те барам? Тебе, мори Среќо? Да те пронајдам, да се куртулам од сиромаштијава што цел живот ме мачи. Е, не е лесно да избегаш од мене. Ако сакаш мене да ме најдеш, треба да си го фатиш патот под нозе и да избегаш од тоа место. Ама каде, кажи ми, каде да те барам? Ако си првиот што ќе не чуеш и ќе не видиш... Ама јас тебе да не те видам? Е, тогаш јас ќе застанам до тебе и ќе те куртулам од сиромаштијата. Е, мајката... Шо сон сонив? Како рече Среќата и Несреќата? И ова рече да дојдиш, да ме најдиш? Еј, мајката! И сега јас, шо да прам? Да одам да си ја барам, Среќата? Не бе, не питува таа работа. Море па, кој знае, може ако си ја... Шо да направам? Ќе одам. Пријателе! Пријателе, бе! Пријателе! Дојдам! Што си се развикал, бе, пријател? Бе, да не те брка некој? Никој не ме брка, туку слушај вамо. А? Не знам како да ти кажам, ама... Кажи, де! Сон и феден сон. Сон? Сон, сон. Ама не обичен сон, туку така... Малку чуден. Е да ти кажам право, кога те гледам вака, се гледа дека бил така чуден сон. На сон ми се јави. Оп! Среќата си ја видов. Шо зборуваш, бе? Да, бре. Ја видов и Среќата и Несреќата. Двете заедно. На едно место. Аха. И Среќата ми кажа оти... Јас треба, ако сакам да ми е поарно во животот, треба да тргнам да си ја барам Среќата. И тогаш шум ќе ја најдам, оп, се башка ќе било. Пријателе, абе, оти ти вистина, шум си сонил тако сон, си го губиш времето овде, ка? Ами, шо не тргнеш бре по светов, да си го фатиш патот под нога и... Да ја бараш Среќата? Абе, јас така си велам и затоа дојдов тебе да ти раскажам шо видов, шо сонив и да те прашам дали сакаш да дојдиш со мене да си ја побарам Среќата. Ама, бе, пријателе, ами, ти си ја сонил Среќата на сон, не ми дојде мене Среќата кај мене на сон, па јас да одам. Види, таа Среќа си е твоја и ти треба да одиш. Та си е моја Среќа, јас ќе одам, ќе ја барам, ама затоа тебе те викам оти да акам по светов, таму кизни колку пат има, мене малку ми е страв. И сакав затоа оти ти си ми побратим и пријател и вака си велев двајца, друго е. Така е, така е.
А? Пријателе, ја с тебе сум ти откажал некогаш нешто? Не. Не. Кога си ме побарал, не сум дошол? Си дошол. Секога сум ти се нашол, така? Така е. Е, и од сега натаму така ќе биде. Затоа јас велам вака да направиме. Како да направиме? Денес да се приготвиме. Аха. Да си ставиме во торбичината тоа што имаме за попат. Така де? Да си се отпочиниме да преспиеме. И утре рано, рано, со Господа напред, да тргнеме и да си ја бараме среќата. А? Слушај, вака да ти кажам сега, јас многу, мислам, шо да се спремам нема, то се си е спремно. Добро да нешто ама... така... Арно велиш, да си тргнеме, да си го фатиме патот под нозе и ајак, ајак, лека, полека... Кроце, покроце... Патот под нозе. Така, така. Слушај. Па кој знае? Може, а? А? И среќа била. Ако се осреќиш, бре, пријател, не седи тука, оди, готви се и јас ќе одам. А утре, утре, не на сред село, на крај на селото да се најдеме и... Не на сред село, патот, на крај на селото, оти да не види некој да дојди по нас. Ајде, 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 не седи, па ќе ти речи, оди таму, ајде, ајде, ајде. Не е чудо, пријател, да си ја најде среќата. А покрај него може па и јас ке се осреќам. Ајде, одам и јас да се спрем. Пријателе, се подготви? Како што се договоривме? Е, така, оти долг пат не чека, кој знае кога ќе ја најдеме среќата. Пријателе, ние сега кинисавме. Е, сега, колку и додиме, така. Каде и додиме, ќе бараме, сетики, ќе ја најдеме среќата. Е, ми така, така е. Оти, а? Зеде нешто, а? И јас, Трбулево, го сготови? Е, а, арно, арно, е, јас нешто зедов, а? Тоа шо немам јас, ќе имаш ти. А? И тоа шо немаш ти, ќе имам јас и така ќе си се крепиме. Така е, пријателе. Еми сега... Еми сега, ајде, со Господ напред. Да кинисаме лека полека. Ајде. Ај со Господ напред. Ајде. Пријателе, баги пат изодевме, јас капнав од одење. Велам, најарно ќе да е да седнеме сега троја и да отпочинеме малку, а? Арно велиш, ние како запнавме, како од овде донде. Ако тераме вака, и нозете ќе ни паднат. А кој знае уште колку пат имаме за одење? Арно велиш, да си отпочинеме малку, а? Еми, а? Шо му фали овде на место? Види, како за нас. Каменјева како за нас се ставени тука. Еми, ајде да си. Ајде да си, подседнеме тука. Опа! Опа! Тики, пријателе, а? Јас велам, кај седнавме овде да се отпочиниме, ами не ќе е лошо и да подкаснеме троа, а?
да се подкрепим оти. Јас огладнев. Абе, ти касни си, јас не сум за јадење. Не сум гладен. Касни си и ќе си одиме по пат. Еве, пријателе, и битувало така сега, јас да јадам, а ти да ме гледаш. Не, не. Еве, прво ќе подкаснеме и јас ќе јадам и ти ќе јадеш. Еве, што има во торбулево, ќе извадеме, ќе поделиме прво од кај мене, ќе прикаснеме, ќе се подкрепиме и сетне ќе си го продолжиме патот. Ами... Абе, гладен не сум, ама атерот да не ти го кршам и да не јадеш сам. Ај, ќе касне. Се најде? Абе, јас ти кажав, не оти бев гладен, ама да ти правам компанија, да не јадеш сам. Добро де, каснафме шо каснафме, туку ако сакаш ти да прикаснеш, кажи, има во турбулево. Не, сколај ти, таман си е. Не, ајде, многу се заседавме, треба да одиме, да си го фаќаме патот. Е, ајде, лека полека, да стануваме и да одиме. Тоа тепавме, пријателе. Еми, не знаеме ни кај сме. Е, не знаеме. Не знаеме, ама јас да ти кажам една работа. Одам попати си мислам вака. И си велам, абе, галиба будалетинка сум јас. Како чавка умот да ми го испила, бе, пријателе. Еми, како дете мало, по соништа сум тргнал да одам. А јас сум тргнал. Ами те зедов и тебе со мене. Ај, и ти пат да кркаш. Ајде, ајде, сега не вели така, пријателе. Сме тргнале и ќе одиме до крај. Ќе бараме среќата. И ти како велиш, среќа не се наоѓа така лесно. Браос. За ова шо го рече, браос. Ти си ми баш пријател. Така е. Јас тоа и порано го знаев. Сум си го велел така, честопати, ама сега гледам оти вистина е така. Оти ти без да знаеш колку ќе одиме, каде ќе одиме, ти тргна со мене. Да ми праиш компанија, да не сум сам. Добро де, добро, добро.
Така си. Затоа се па пријателите. Е, така е. Така е? Така си. Туку... Пријателе? Е. Е, верувал или не ти, ама... Јас... Шо бе? Пак огладнев. Аман бе? А? Ми ти многу бргу огладнуваш. Туку... Слушај, јас право да ти кажам, не само шо не сум гладен. Туку сум и сит од преѓе шо јадев. Аман бе, пријателе бе. Ама, ако, еве, и така седнавме пак да си отпочиниме. Аха. Јас велам, ака, да си поделиме па од јадењо, не за друго. Знаеш, оти ја сам не можам да јадам. Абе, гладен не сум, ама атер да не ти кршам, ќе касна. Иначе ич не ми се јади. Касна? Аха. Море, салам се најадовме. Бил ти сега и ти ќе си сит. Оти јас, како се најадов сега, до утре нема да јадам. Кръв да ми ти се сторит, пријателе. Полај ти. Сега... Ајде. А, чекай. За попат, да си каснеме, по едно јаболче, а? Абе, не оти сакам, оти сум гладен, ама... Ајде да не ти тежат во торбата. Пријателе, е, тука ќе седнеме и малку ќе си отпочинеме. Море, нешто ќе отпочинеме само туку јас велам, ќе треба и да преспиеме. Оти гледаш, а? Кај да е, сонцето ќе падни. Арно велиш. Ќе дојде ноќта. Еми, ајде, ојта. Абе, пријателе, срам ми е како да ти речам сега. Шо бе, пријателе, кажи? Види, пријателе, јас пак огладнев. Аман бе, човек, ти како жив не најаден. Еми, Турбулево, се што имаше, се испразна и сега
Тоа ми е срам како да ти речам. Ако имаш ти во тоето торбуле нешто да потизвадиш, да прикаснеме, па да легнеме, а? Ами, мене па срам ми беше тоа да ти кажам. А? Ти... Кога тргнав за навака, не зедов ништо во торбичево, оти немав шо да земам. И ти кога ми даваше за да јадам, не, оти не ми се јадеше гладен како пес бев, ама ми беше срам да јадам од твоето и затоа така и ти велев. Пријателе, ова што ми го кажа сега, да ми го кажеше тогаш кога јадевме и да не јадеше заради оваа работа, да знаеш дека ќе ти се налути. Е, добро, де. Ама... Сега тоа е. Е, тоа е, туку... Сега што да правиме? Да ти кажам право, сега најарно ќе биди тука малку да си подлегниме, да одмориме, оти јас веќе не можам, нозете ми падна од одење. Кој знае уште колку патима. Да си отпочинеме, утре кога ќе се разбудиме, ќе видиме што ќе правиме. Е, така е, така е, да плегнеме, арно ќе е само... А? Јас бе, пријателе, со гладен стомак не можам да спијам. Така велиш, а? Цела ноќ ќе ме вијат стомаков, сон не ќе ме фатит. Затоа вака ќе направиме. Ти легни си сега, ага. А јас... Додека не се стемнало, ќе се рашетам ни шумава и ќе побарам да се најде нешто за подкаснување, белким ќе најдам јали некоја печурка, јали некој корен, шипинка, нешто. Арноде, ако е таква, и... ако ти е таква работата, оди. Јас тука ќе те чекам, кај шо ме остаде, таму и ќе ме најдеш. Е, лигнам малко. Така, така, ти чекај ме тука, а јас... Ако најдам нешто за јадење, за тебе ќе донесам. Јарно. Ајде. Ајде. Оди ти, оди. А јас на рајд да си подкаснам. Не сум будала со тебе да делам. Кој знае уште колку пат не чекам, шо ќе остани за мене. Oh,
Сестро! Сестро! Сестро, срећо! А, знаеш што сум му направила на оној чорбаџија, знаеш? А? Знам. Знаеш? Знам. Се чула? Сум чула. Смеј се, смеј. Утар човек. Каков човек беше добар. Си отиде на оној свет. Е, многу, сакам такви да умирам. Многу. Го умрев. Е, зошто го умре? Оти беше многу добар. Ете затоа. Не сакам такви. И знаеш што уште? И богат беше. И знаеш што уште? Има уште. Има уште. Знаеш колку многу злато има? Е? Ама никој не знае каде. Само ја знам и никој не може да го најде. Никој. Еден орев има. Знам. Го знаеш? Знам во ливадана. Со дупка што е. Таму е ѓумот. Дај Боже, сестро несреќа, да најде некој несреклија, па да си отиде во ливадата, па да си отиде по доревот, да си ја види дупката, да го види грнето, да го земе и тој да си стане чорбаджија и да си стане среклија. Леле, си отидов и задолго не сакам да те видам. Приятеле! О, пријателе! Чуе, бе, пријателе? Мечка да не виде, а? Каква мечка, бре, пријателе? Гледај! Најдов среќата и несреќата. Ги чув како зборуваат. Зборуваа за ѓумов со злато. И еве го, сега сме богати. Чекај. Рече си ги нашол среќата и несреќата? Еми даде, и како што ти реков, и ги видов, и ги чув, и сега, еве, гледај. Аман бе, пријателе, ами лели јас требаше прв да ги најдам, лели така насон ми се кажа. Добро бе, пријателе, ама што е важно сега тоа? Сега е важно дека ѓумов со злато си е кај нас, ќе си го поделиме на половина и богати сме! Не сакам јас да ги делам парите од ѓумот со тебе, тоа си е твоја среќа. Оти така зборуваш сега бе, пријателе? Ами, јас не сакав тебе да ти ја земам среќата. Ги видов, ги слушнав и... Еве ги златниците сега. Да си ги земеме овие златници, да си ги поделиме, богати сме и да си одиме. Јас со тебе повеќе никаде не одам. Од тебе барам само да ми кажеш кај ги виде тие двете, среќата и несреќата, и после терај си по патот. Пријателе, цел живот сме пријатели и не сакам сега за еден ѓум со злато да се скараме. Затоа еве те молам. Земи го целиот ѓум. Земи го целото злато.
Само те молам, прости ми и да си останеме пак пријатели како што бевме досега. Еве, простено нека ти биде, ама како што ти реков. Не сакам повеќе ништо со тебе да имам. Овде ќе се разделиме. Само како што ти реков, кажи ми кај ги виде среќата и несреќата. Штом така си запнал, ќе ти кажа. Ќе одиш право низ ливада. Аман бре, што о, си се разделив? Сестро! Аман се разделивме ти пак. Да, реков дека не сакам задолго да те видам, ама ти не знаеш што. Што да што се има случено? Ау. Нешто ново, а? Нешто ново. Кажуве. Нешто ново. Кажуве, за златото што зборувавме, за ѓумот во дрвото. И? Знаеш што? Го нема! Велиш го нема? Го нема. Ај! Арно, реков ја. Шо убо би било некој несреклија да помине и да си го најде и да си стане среклија. Ама, сега зборувавме дека златото е таму и веднаш го снема. Значи, некој не слушал. Не слушнал не. Слушал. Еј! А? А и сега некој ако не слуша? А? Да провериме. Онде има една грмушка. Само таму може да се сокрие некој. Хајде да отиме да дзирме. Стој! Стој! Ти ли си тој? Ама не, не. Ти ли си? Не, ja? не сум јас. Не си ти? Не. Ама, бре, човек, малку ти беше што го откопа грнето. Ма. Сакаше да не слушне што зборуваме. Не. Уште нешто не слушна, ти слушна. Пријателот мој пријател. Беше, ама немојте, пријател? Ама мула, пријател. Тој е, Ти си. Не сум ти. Слушай, сега кога ќе ти се залепам, цел живот нема да се облепам во тебе. Не цел живот. Не. Сега ќе видиш сестра ми. Не.